Среда велата е среќен ден, среќен е затоа што стартува црвена линија и тука е можноста да бидете заедно со мене и да подискутираме на уште една тема која што е актуелна. А за што ќе говориме? За уписите на оние кои што сакаат да се го продолжат своето образование во средните училишта. Па еве што се случи во Скопската гимназија Орце Николов. Тестирањето за прием во гимназијата Орце Николов ги даде следните резултати. Помалку од 4% покажале одличен успех, 13% многу добар, 45% добар, 24% доволен, а 13% недоволен успех. Црвена линија ве прашува, има и забелешка во однос на цела оваа состојба со тестирањето. Сите тестирани кандидати дошле со просек 5,00, што значи никогаш во наше време ги викавме првенци на генерација, и тоа од основните училишта. Дали е проблемот во висината на платата на наставниците, што еве резултатите не се совпаѓаат со она со што се испуштени од основните училишта, па на приемот и тестирањето во средните се случува ваква драстична разлика во знаењето и оценките. Па, еве, дали сметате дека проблемот е во платите на наставниците, не се доволно мотивирани на таков начин, или имаме некаков друг проблем? Тоа е она што сакаме да го продискутираме со вас денес во црвена линија 02-307-6677. И секако да не заборавам да ве потсетам дека и на Инстаграм редовно објавуваме анкети, па еве денес може да гласаат и оние кои што можеби не следат на Инстаграм, а се упиша или пак се тестираа во средните училишта за прием. Прашуваме, дали во основните училишта петките се делат од ракав? Одговарате со да и не и се разбира, резултатите ќе ги откриеме таму некаде по рекламите, конкретно ова денешно издание на Црвена линија. Па сега, драги мои, знаете како оди редот во Црвена линија. Дали можеме да клучиме веднаш гледаш, што е најважно, па да видиме, еве, дали може би ви имавте средношколец кој што го упишувавте и беше дел од тестирањето во, еве, например, средното училиште Орце Николов. Добар ден! Добар ден, ако сум на линија. Сега вие сте на линија, секој е добро. Па бака, јас сега, значи прво јас сега немам средношколец, но имав некогаш кога во цел клас имаше само 3 до 8 одлични ученици. Сега, значи, нашето образование е толку девалвирано, толку е, значи, упропастено, што стварно ние, значи, во нашето образование се што ни се случува, се што ни прават нашите наставници, го прават под притисок. Дали он на директорот, дали на пријателите или од родителите. И со тоа ние фактички не добиваме вистински ученици кои се борат за знаење, за успех и утре да бидат добри работници, значи и да бидат вредни и за себе. Значи тоа е еден голем недостаток на нашето школство, на нашето образование. Ако сакаме да имаме квалитет, значи мора прво наставниците да се преиспитаат, да не тресат оценки од рака, директорите да не вршат притисок на наставниците, а родителите да не бидат мегаломани, нивното дете мора да биде одлично. Ако така работиме, тогаш ние онака имаме, значи, слабо школство, немаме квалитет на образовани кадри и тоа ни се случува сега кога бара индустријата, приватниот сектор бара квалитетни ученици со завршено средно, но ние немаме никакви. Благодарам, цениме што се вклучивте во ова издание на Црвена линија. Сега кога продолжете да не следите она за што дискутираме е дали е проблемот во висината на платата, дали тоа може би ќе ги смени работите, дали може би во функционирањето на целиот образовен систем. Она што не интересира е што ќе кажете вие. Да слушнеме сега следниот гледач што ќе каже околу последните случувања и тестирањата. Добар ден! Добар ден! Вие сте во Црвена линија, здраво! Здраво, вака, ке се согласам јас со претходниот гледач дека кадарот, значи, односно родителите прават притисоци за оцени,
Меѓутоа, јас не ви рекла дека директорот или не знам кој туку, мислам дека родителите сега се гледа кој на кого е, не се гледа квалитетот, се гледа квантитетот, се гледа да се направат повисоки оцени, не се гледа да научи тоа дете. И мислам дека проблемот не е конкретно само во висината на платата. Да, и платите се мизерни. Меѓутоа, поголем е проблемот во тоа што наставниците трпат притисок. Наставниците трпат притисок без оглед дали детето е на нечи функционер, на некој не знам. Значи, повеќе е проблемот во притисокот врз наставниците отколку платата. Ви благодарам. Благодарам што искористивте можноста и што не се вклучивте во црвена линија. Еве, некој смета дека е доволно да искористи 40 секунди, иако и веќе подсетам, секое ваше јавување, излагање во црвена линија е 90 секунди. Оно што барам од вас е да внимавате на тајмерот и се разбира секогаш да биде намален тонот на ТВ приемникот кога ќе ве вклучиме за да зборуваме преку слушалка. Ајде да слушаме што ќе ни каже следниот гледач. Добар ден. Да, добар ден. Поздрав до вас и до телевизија Телма. Голем поздрав и до вас. Ова тема денес што ја ставите требаше порано, затоа што веќе оценките се заклучени и на некој начин. Тука искам да ви кажам, од 90-та година наваму, 91-та кога се самостоиме, кај нас образованието не е тоа образование што беше до 90-та. Во што ви гледате разликите, еве? Во што е она што... Разликите се во самите професори што немаат спремност да на некој начин ги обучат децата онака како што треба. Пошто ние во времето на Југославија знаеме што значи петка, четворка, тројка, двојка. Али сега во оваа ситуација ти одговараш за двојката, ти пишува петка. Прво тоа е квалитетот, а не квантитетот. Затоа професорите, наставниците треба сликовито да му го доловат она што треба ученикот да го научи. Не треба само оценки. Од оценките се ние на некој начин го ослабуваме учењето на ученикот. А не му дозволуваме него тој да се бори за знаење. Тука ние на некој начин сакаме сите петки, ама детево нема за двојка способност, а не за петка. Затоа јас би ги замолил професорите на наставниците да се припремат, за да ги припремат кадрите идни кои што треба да ја носат ова Македонија на плеќи. Ви благодарам многу. Ви благодарам и јас што се вклучивте во црвена линија. Веќе побарам сега од режијата да се покаже и она што го нарекуваме ние Инстаграм анкета, така ова важи за сите оние кои што не сте не заследиле на Инстаграм црвена линија, побарајте не за да можете да гласате. Еве како изгледаме на Инстаграм, се надевам дека ќе можете да видите. Ево, уште малку ќе почекаме. Добро, во меѓувреме јас само ќе дадам една интересна информација дека во тек е електронско пријавување на учениците во средно образование. Тие всушност треба да прикачат документи во електронска верзија, а потоа на 23 и 24 јуни да ги достават документите со физичко присуство. Ние немаме физичко присуство на гледачите, но затоа ви имаме на црвена линија. Добар ден. Добар ден, госпоđо. Добар ден, ако може малку погласно, вие сте во црвена линија. Госпоđo, па видите вака, како што слушам, значи, како што ја слушам емисијата, со некои од гледачите што мислат дека родителите притискаат, мислам, за нивните оценки на самите деца. Јас тука не би се сложил со некој голем процент, тоа е некој мал процент, можем да речам. Тоа се знаат, мислам, кои се тие родители за своите деца што сакат, значи, да имат, значи, добри оценки, значи, петки незаслужени, али тоа е, значи, мал процент. Али поголемиот процент, да речеме, можам тоа да го наречам над 80%, значи се криви, значи самите професори и наставници. И тука можам да речам дека ја гледам, значи, слабоста, значи, во образованието. Слабоста во образованието, значи, не од ова време, можам да речем последните години. Па можам тоа да го речем, значи, уназад, значи, некаде 10 години, 15, па и 20 години, али драстично можам да речем,
по последните 10 години и 5, значи се упропасти образование. Значи начисто, значи образованието е се упропасти. И нема образование значи во нашата држава. И Секако драго ни е што ви имавме вас клучени во црвена линија, продолжете да не следите, верувам дека ќе слушаме многу интересни размислувања. Еве, можевме да видиме дека некои од гледачите веруваат дека има драстична промена во однос на квалитетот на образованието. Некогаш и денес некои сметаат дека наставниците и образовниот кадар е под огромен притисок да се има петка. А ние нема да вршиме притисок врз вас, тука едноставно ќе побараме да не заследите најнапред на Инстаграм. И еве вака изгледаме во моментот на стори Инстаграм. Анкетата е дали во основните училишта петките се делат од ракав. Одговарате со да и не, и секако резултатите таму никаде по рекламите ќе ги соопштиме. Ајде да слушаме што ќе каже нашиот следен гледач. Добар ден. Добар ден. Ако може малку погласно да ве слушнеме убаво. Дали ме слушате убаво? Да, убаво ве слушам, повелете. Значи, јас да го дадам своето мислење, бидејќи имав ученик кој што се запишуваше во Орта Николов и успешно се запиша. Одлично, од прва рака. Значи, како да ви опишам? Мислам, треба дали ги побаравте тестовите од Министерство да видите нешто одговараат децата, за да може насловот да биде масакар на петките. Второ, децата беа под огромен стрес со книги што ги нема, бидејќи не знам дали сте информирани дека учениците ги враќаат како што ќе завршат со оделението. И секако дека тестот беше за 8 и 9 оделение, не само за 9 оделение, како што упорно објавуваат тоа. И мислам дека, како да ви кажам, културно на етикет да се стават тие деца ни тој стрес што поминат, сметам дека не е во ред. Добро, дали вашето дете успеа да влезе во листата на оние кои што положи и се... Да, успеа да влезе со добар просек, но тоа не е тоа. Мислам, тоа се дечиња од 14-15 години. Може ли да замислите колка стрес они поминува и колку они беа сконцентрирани да може да одговараат на тие прашања. Значи, за моето дете не станува зборно. Етикетата на тие деца што 9 години се труделе и сега да вадиме дека од ракав им ги треселе, кога таму буквално ученици се со дипломи од надпревари кои што 9 години се труделе да учат и сега ги етикетираме дали добивале они од ракав. Не ги етикетираме, туку факта дека голем број од нив беа и првенци на генерација, па се очекуваше нели без проблем да влезат, но некако тестовите од гимназијата покажаа сосема спротивни резултати. Затоа и дискутираме, па ве прашуваме вас. Драго ни е што се вклучивте во црвена линија, нека ви има токму како оваа гледачка која што еве од прва рака, како кажеме, од прва рака дознаваме што и како било таму. Еве, некои од родителите велат дека тестовите биле исклучително тешки, децата под огромен притисок. Сега да видиме што ќе кажат следните гледачи кои што ќе се вклучат. Јас се надевам дека ќе имаме и некој кој што нели бил дел од полагањето, значи црвена линија отворена за сите. Па еве, дали е точно дека можеби и децата се изложени пред огромен притисок, тремата за упис. Меѓу другото, еве, треба да дознаеме според вас каде лежи зајакот, во што е проблемот на целава оваа ситуација. Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме? Црвена линија, добар ден. Еве, веќе подамно од кога почнав не реков да се намали тонот на ТВ приемникот. Се надевам дека еве трета среќа. Да, ве слушаме, црвена линија, повелете. Се слушаме сега? Да, повелете. За некој пред мене ја запртнал работа, па сега ја начекав кривина. Добро, вака сега. Ви прашав да ова кој некој приемен тест за школиве? Да, тестирање, бидејќи го огромен дел од децата се првенци, значи нели се бара со одличен успех. Да му се позвати раката на тој што го вовел овој тест. Најпосле нешто квалитетно да се воведе по школиви и по факултетите треба исто. Ево вакви тестови треба и ќе се види кој каков капацитет. Значи јас сум завршил школа, некогаш и на факултет сум бил дури, али значи у осмолетка имаше првенци на генерација, јас не бев првенец на генерација, ама у средна школа масакр направив. Значи од успех. Ама тие што беа првенците во осмолетка беа се ке се роши у средна школа, години го беа. Значи да му се позвати раката на
тој што го донесе овој закон со тестов. Иначе, нити Не е закон, професорите ова беше неминовност да се направи никаква селекција. Супер, што сака нека е супер. Ова вака се гледа успех, колку вредиме, е вака како држава колку вредиме. Иначе би кажал и за професорите и тие многу не се едуцирани. Ја имам контакти со професори, наставници, као учени, школи, факултетджи, ама кај мене трокираат, блокираат одма. Благодарам. Секако бидете дел од Црвена линија како гледач, а ако се даде можност, повторно можете да се вклучите. Ете, слушаме како коментират и што мислат гледачите, па време е да слушаме што мисли следниот гледач. Добар ден. Добар ден, Црвена линија. Дали да се обидам уште еднаш, еве подсетување по кој знае кој пат, намалете го тонот на ТВ приемникот, зборувајте само преку слушалка и се ќе биде во ред. Црвена линија, дали ме добар ден. слушате? Добар ден, дали ме слушате? Да, ве слушаме, повелете. Така, и јас сакав нешто да кажам во врска со Секако. ова. И од образование сум. И сметам дека овој тест е вред, бидејќи на вистина образованието во однос на квалитетот и оценките е катастрофа и дека ова што се случува буквално секојдневно се виде. Стрес не мислам дека е за децата, ако се веќе првенци мора да бидат и спремни за вакви работи да си го покажа знаењето. Верувам дека во тие такви тестови нема дефиниции, правила и не знам што, напамет, туку има точно знаење и размислување. Според тоа, тие штом сакаат да се запишат по добро училиште, треба и да покажат знаење. И мислам дека не толку родителите, иако нормално сакаат нивните деца да бидат одлични, се зема во предвид барањето од родителите, колку притисокот од поодгоре што се врши политички. Ви благодарам толку од мене. Благодарам, продолжете да не следите и секако, ајде да слушаме што ќе каже следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Црвена линија, ако може малку погласно само да се слушнеме убаво. Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме? Да, повелете. Ај вака на брзина, ќе кажаме на историја, може би над 30-40 години. Оце Николов беше гимназија со почет на времето. Јас како на времето бев председател на градежно училишен центар, многу силни гимназии имаше. Значи тоа го назначувам. Сега како масакр на петките во Оце Николов мислам не е само тамо трагедија. Не знам зашто не се актуализираат масакрот на петките во Тетово, во гимназиите во другите, нели, гимназии во Македонија. И врачињата знаат. Петките, ако си на тато, мама, петка, еве ти петка. Многу ми е жал што Оце Николов го дозволи тој момент за кој што сега говориме. Го изгуби пиедесталното место на некој начин. Од таму излегува многу, да не ги именувам. Така, но ова е факт дека станува збор за основците кои што тропаат на вратата во... Да, ама основците не се кадар ни наставниците од таму кај што доаѓаат. Така, благодарам, цениме што се вклучивте во Црвена линија. Во што е проблемот, ќе слушнеме и од следниот гледач што мисли тој. Добар ден или таа? Црвена линија, повелете. Се надевам дека се слушаме. Ало? Да, добар ден, вие сте во Црвена линија. Мислам за темава за проблемот. Да, секако, не повелете. можеме да ги издвоиме само наставниците како проблем или децата. Тоа е еден целокупен процес, образовен процес, кој што се сите страни засегнати, а најмногу во образованието е засегната политиката сега. И за децата за тоа се свесни, тие знаат дека со знаење и без знаење можат да стасат далеко. Истото и од дома родителите така се ги воспитуваат децата, да со помалку да постигнат повеќе. Наставниците се исто така политички определени
партиски војници кои што и нив и тие го трпат притисокот, па сакаат да бидат добри, па не сакаат да бидат избркани и сето тоа си еден ланец кој што трае со години и образованието си е такво какво што е. Исто така, не само од образованието излегуваат и доктори, излегуваат и адвокати, значи истите од истиот образовен систем, што значи дека нешто во државава нешто има, а не во наставниците или во децата. Тоа е еден целокупен процес и сите си сме одговорни за ваквата состојба. Благодарам. Ви благодарам и ја што се вклучивте во црвена линија. Одиме со следен гледач, па еве ќе слушаме што мисли тој кога станува збор за оној триаголник наречен родител, наставник, дете. Каде затаивме? Добар ден. Ало. Црвена линија, повелете. Добар ден. Добар ден, секој добро. Црвена линија. Вака сега, на сакар на петките. Добро, продолжете. Не се баш, там во Орце Николов е друг случајот. Таму се бараш околу 300 деца и сите беа со 500, а се пријавиле 370 со 500. И сега мораше да се тие 100 деца да полагаат приемен испит. Дали имале време да спремаат или немале време, не знам, затоа што тоа е материјал од 4 години, математика и македонски, мислам. Меѓутоа, 40% од петките се вештачки. Дали е дете на наставник, не кажуваат политички. И меѓу наставниците си имаат миленичина. Дали е тоа од наставниците дете на наставник или дете на ова или дете на оној, добива некако. За во основно зборам, добива петки. Правеле не тестови, не правеле онлайн, одеа што не смеја онлайн да прават тестови. Тоа е сасвим друга работа. Меѓутоа, не знам што да кажам, децата и многу изгубија, да ви кажам. Првата година добива и не добива материјали. Втората онлайн, тоа него ни расунав учење. А сега, оваа година, таман се приспособија на физичко присуство. Така, цениме што се вклучивте во црвена линија. Не заборавајте, време траењето на едно излагање 90 секунди, затоа и го објавуваме тајмерот. Факт е дека со пандемијата и образованието претрпе промени на кои што многумина и тешко се прилагодија и беа пред апсолутно нов предизвик. Ајде да слушаме што ќе каже следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Вие сте во црвена линија. Благодарам. Да, повелете. Мене ме интересира едно друго. Зашто Зефили Шмарко не е во оваа категорија и средно медицинско училиште? Да видиме какви резултати и тамо ќе погодат во Зефили Шмарко. А не само да ставиме Орце Николов као ексклузивна гимназија. Да те ставите и тамо да видиме, во три различни училишта, не само во едно. Така, да видиме тоа дали на Орце резултатите ќе бидат Николов соодветни на тоа. А не може само едни. Сега овде ве молам да се докажам. Не може се. Дај да видиме во Тетово во неко училиште. Дај да ги видиме и тие резултати какви се. И тие резултати да видиме какви се. Не можеме само Орце Николов као вепер да го земеме за цела Македонија. Да ги видиме и албанските какви се. Таму се сите се одлични ученици. Не само во основни училишта, него и во гимназии, него и на факултети. И купуват дипломи. Не може тоа така да се прави. Ке не правите репер на све. Ете, тоа е мојот одговор. Вие земете само на едно училиште. Не може тоа така. Ете, ако е тоа се, сега ние да се објасниме како црвена линија. Факт е дека Орце Николов е средно училиште за кое што имаше буквално навалица. Нормално се знае, правилото е дека предност имаат оние кои што се првенци на генерација, односно со одличен успех во сите 8 години. Но бројката беше преголема, интересот огромен и токму поради тоа Орце Николов беа принудени да направат некаква нели да разграничат, односно да ги тестираат за да може да
примат онолку ученици колку што се во состојба и колку што ветува нивниот капацитет. Тоа не било случај со средното училиште Зефлюш Марку, а кога веќе го спомнуваме и медицинското училиште доктор Панча Караѓозов, еве ќе кажеме учениците кои не успеале да се запишат во првиот уписен рок, откако полага и квалификацијски тест и таму, немаат право на приговор. Тоа е она што е ново и во средното медицинско училиште доктор Панча Караѓозов отпаднале 50 ученици. Хајде да слушаме што ќе каже следниот гледач. Добар ден, вие сте во црвена линија. Се надевам дека се слушаме. Добар ден. И добар ден, дали се слушаме? Ало, добар ден. Добар ден, црвена линија. Ве поздравувам и ве посакувам убав работен ден. Ве поздравувам и јас. Повелете, што ќе ни кажете? Што мислите ви? Ако општо зборуваме за образованието, општо викам, не зборувам само за гимназијата Орце Николов. Воопшто во Републикава политизирано е образованието. Еден директор во било која, дали е тоа основно, средно или факултет, се тоа политизирани, директорите, ректорите, деканите, политиката ги носи. И како можеме ние успех да очекуваме од децата? Еве за Орце стриктно Орце Николов, тоа е едно средна гимназија каде што тие деца кои што се со петки, меѓутоа привилегирани деца од директори, деца, тука не можеш да најдеш едно или две деца кои што се од некоја работничка класа. Ова, знаете дека ви го тврдам со сигурност. Да одиме на повисокиот степен. Колку факултети има Македонија, новинарке? 182 факултети. Колку има студенти? 1800 студенти има. Што е ова? Перење пералница на пари? Колку има средни училишта? Колку има ученици? Има клас кој што има 25 или 20 или 8, имаме и со 6 ученика. Политиката се додека влијае во сите, во образование, во здравство, ние никаков успех нема да очекуваме. Али убава е оваа тема да се разбудат политичарите и да се тргнат од сегде кај што имаат метастазите пуштено, да го упропастат и образованието тоа е упропастено од сите овие петкаши деца. Благодарам што се вклучивте во црвена линија. Особено бруеше Твитер заедницата кога се објавија резултатите од тестирањето. Па еве сега ќе покажам еден твит од Миланес. Вели: Орце мое, на што спадна? Од можни 170 поени на два теста по математика и македонски да освоиш дури 46 и да влезеш во Орце. А иначе сите овие деца се со успех 5.00 во основното. Штанцаат петки наставниците и после тапа се на вакви приемни испити. Во наше време ова го немаше. Ајде да слушаме што ќе каже следниот гледач. Добар ден, црвена линија. Се надевам дека се слушаме. Црвена линија, добар ден. Да се обидам уште еднаш. Добар ден. И има некаква фонија, но најверојатно не е намален тонот на ТВ приемникот. Ало? Конечно, супер. Ве слушаме, црвена линија, добар ден. Добар ден и убав ден. Вам и на вашата екипа. Вака, и јас се слагам со моите говорници што кажа. Точно, ако имаш Вујко Владика, ќе биде поп. Затоа само таа гимназија е најлошата. Не може така. Тоа е се политизирано како онда тие тамо што се господата. Они како ќе речат така. И затоа не треба така да се прави. Да се делат, јас знам како е, да се делат деца. Па ако сум сиромашка, требало да бидам на џуџурева за да бидам марна, да бидам нај. Не може така. Да ги човкаат дали се стасани или не. Тоа е срамота и греота така да се прави. Оној пендаров златен и оној што отиде тамо да без имиња, сега што треба да смениме во образовниот систем? Зошто резултатите до основните училишта не се совпаѓаат, односно
не го покажуваат истите резултати учениците кои што полагаат тест Па затоа што нема Вујко Владика. Ако има и да си баба Рога ќе те и да си Мивка, тебе ќе те пуштат ако имаш Вујко Владика. Ако нема ништо нема. Јас знам како е. Тоа се ланчано е. Ако ми е по бројките и по тоа колку петки имаме, да ништо не знам. Ама ако не е тешко мене и да имам се десетки, пак ќе паднам. Аха, добро, во ред. Благодарам што се вклучивте во црвена линија, продолжете да не следите и сега одиме онаму каде што коментираше Иво Антов, а тоа е на Твитер, вели 5. Недоволен успех во Заграда по 45 бода, тоест под 26%. Имаат покажано 39 ученици, односно 13,36% од тестираните. А сите 292 тестирани кандидати дошле со сите петки од основно училиште. Резултати за сериозна дискусија. Бај слободен. Еве, сериозна дискусија е сега она што станува сомнително е дека 292 тестирани кандидати се дојдени за прием во средно училиште со сите петки, тоа значи првенци на генерација, а по тестирањето имаме радикални разлики во однос на она што се нарекува оценка и прашуваме. Добар ден. Добар ден, црвена линија. Добар ден. Ве слушаме, повелете. Вака, значи, прво, по моје мислење, пошто јас сум наставник во основно образование, проблемот доаѓа од високото образование. Зошто? Од подготовката за кадарот кој што? Значи, затоа што во високото образование со приватните факултети направија со 2 листа да дојдат да полагаат математика на факултет ФОН и да положат. На наше време, јас кога полагав, значи требаше да имаме решено околу 3 збирки за на факултет, за да може да положи само математика 1. Така да, од тука доаѓа ова се што го правиме уште во основно образование. Ке дојде родител ќе рече, треба да се запише, ајде попуштете, па само вашата ли ќе остане од се на 4. Значи, затоа е проблемот во образованието. Значи, мислам дека тргна од високото образование, па на нас да се враќа. Така, од онакаде што се создаваат кадри кои што ќе работат во основните. Па не само тоа. Не само тоа, родителите едноставно викаат, секако ќе го запишам, имам јас доволно пари, ќе го запишам на приватен факултет, па нема потреба или да учи, па оцените не мора ни да бидат битни, што ќе бидат во основно образование или во средно образование, бидејќи на приватно ќе си го запише. А така, веќе воопшто не е ни важно. Јасно ми е што сакате да кажете, благодарам што се вклучивте во црвена линија. Ќе прочитам сега еден мощно интересен твит да видиме како ќе коментираат понатаму и на ова што ќе го прочитам гледачите. Аритмија вели, вака се прави тоа. Ти дете од која школа си? Песталоце. Шо оценка доби на приемниот математика во Урце? 3. А која ти беше наставничка? Таа е таа. 20% од плата. Ти дете? Јас од Војдан. Шо имаше македонски на приемен? 2. Добро, 20% од плата на наставничката по македонски и то. Ајде да слушаме дали, еве, ова интересно да се коментира од Аритмија. Добар ден, црвена линија. Ало? Дали се слушаме, ако може и малку погласно, еве би ве замолила. Ало? Да, црвена линија, повелете. Ајде, слушам, чекам да ме вклучите во линија. Еве, се надевам се слушаме сега. Црвена линија. Да? Повелете. Се слушаме. Добро, овака. Вие, вака, јас... Да, ве слушам јас. Дали ме слушате вие? Да. Продолжете. Па не знам, јас некој друг имам дека зборувам. Не, продолжете, зборувајте слободно, ве слушам. Во ред, вака. Значи, јас еден период предавав лично на филолошки факултет. Добро. И имав ситуација многу пати, многу често, кога родителите дојдеше
инсистираше неговото дете да добие барем 9-ка. Мојот одговор најчесто беше, вашето дете ако научи за 6-ка, јас ќе му дадам 8-ца барем. И тогаш беше револтот и најчесто имав ситуации кога ќе ми се речеше, па не знаете кој сум јас? И за мене беше тоа апсолутно несфатливо. Јас не сакав да осакатам ниту еден студент и не прифаќав такви уцени и такви изрази како не знаете кој сум јас, дали знаете кој сум јас. Имаше ситуации кога некој ќе дојдеше од родителите, па со плико во рака ќе го турнеше преку катедра, што јас ќе го вратев назад, искрено, бидејќи не сакав да бидам купен. Јас не се продавам едноставно. Многу ни е драго што се вклучивте и мора да признам голем е интересот кога дискутираме на ова тема. Па еве да слушаме што ќе ни открие следниот гледач. Добар ден, црвена линија. Добар ден. Повелете. Јас учев во Песталоци, прво беше Njegош пред земјот реш, па се сруши, па после стана Песталоци и моите две деца завршила во Песталоци. Така да Песталоци беше тогаш стварно еден голем ранг. Така го третирала школа, дури од Драчево доаѓаа носеа тука деца од сегдека и да учат као имаше некој педикре ставено како што. Меѓутоа, со овие приватни школи еве околу мене, ја дека имаме гимназии, основно и што ти ја знам еден куп и ги гледам овие од влада, ги носат децата тука во предшколска, во школска, во гимназија, се е тука околу мене. Така да, ја не можам да сватам, значи да платиш, па да завршиш и пазите, никој нема ни помала оценка, никој, како да кажам, не повторува, никој не полага, ајде да не идеме на повторување, никој не полага, дај Боже да се сите капацитет како што е, значи секоја час и час во ред, меѓутоа никој од сите да бидат во капацитет, ја мислам дека ова не може да биде. Значи така, а дека професорите си се со некоја, јас работев во трговска фирма и кога нешто немаше, некоја бела техника, наставничките од Песталоци и двете, знаете, ова ми треба, она ми треба. Значи, секој пат имало такви работи, секој пат имало. Ова е, не знам, ова е за срамота. А вакви деца, дај Боже, значи, јас викам... Благодарам што се вклучивте во црвена линија. Сега ќе прочитам уште еден твит од Кафетин. Интересен твит профил, вели страшно. Кога јас се запишува во Орце, а тоа е минатиот век, сите полагаа приемен испит. Влегов благодарејќи на 100% бодови, односно на освоени 100 бодови на двата испита. Не бев скроз одличен. Она зашто можеме понатаму сега во текот на ова издание на Црвена линија да продискутираме. Дали може би ученик кој што има повеќе четврки, не е скроз одличен, таа четврка да има многу поголема тежина и вредност од некој кој што ги има сите петки. Добар ден. Добар ден, Црвена линија, повелете. Добар ден. Се слушаме ли? Да, се слушаме, може и малку погласно, ве молам. Добро. Дали се слушаме сега? Да, во ред е. Добро. Вака сега. Во ред ли е? Да, продолжете. Чекај. Добро. Се слушаме добро. Да. Со остамостанување на Македонија од 90-та година и со повеќе партискиот систем, нашиот квалитет во образованието многу се намали. Затоа, како последица на сето тоа, треба во сите сфери и од образованието и во другите сфери на животот, а и од најниското ниво на образование, од основното до факултетот, треба сите работни места да се деполитизираат со стручност, со способеност, со мотивираност и добро платени, треба да профункционира, да го добиеме она образование што сме го имале пред до 90-та година. Бидејќи образованието како главен столб на едно општество и тоа мора да го направиме. А еве сега ова што е направено како репрезент со Орце Николов,
Тоа е една слика, како основно една слика, и тоа е и во сите основни училишта, тоа е она вистината. Затоа треба една реформа, треба... Ставаат ли, да ве прашаме на анкетното прашање, дали во основните училишта петки се делат од ракав? Петките се делат од рака затоа што не е битно, битно е знаењето, а не квантитетот. Така, благодарам што се вклучивте во Црвена линија. Па еве, ме инспириравте да покажам уште еден твит кој што го издвоивме од Твитер заедницата. Госпогица вели, резултатите во Орце Николов кажаа повеќе за целото наше образование, отколку цел вичен образовен кадар и министерства и медиуми заедно. Numbers never lie, или во превод бројките никогаш не лажат. Сега, исто така можеме да продискутираме дека понекогаш многу добар 4 може да има поголема вредност и од одличен 5. Зависно од тоа колку е реална оценката. Добар ден! Добар ден, Црвена линија. Дали е намален тонот на ТВ приемникот? Јас се надевам дека се слушаме, бидејќи се чувствува дека има некого на линија. Добар ден од Црвена линија. Да, јас ве слушам. Одлично, повелете. Дали се уште сте на линија? Да, јас сум на линија. Супер, продолжете ве, мола. Супер. Значи, бројките дефинитивно според мене не лажат. Тестот од Орце Николов го потврдува тоа. Орце Николов сепак мора да земе во предвид дека е, да кажам, гимназија која што е најпосакувана години наназад. Затоа има толку голем интерес, но сепак, според мене, треба малку да се обрне внимание на целокупниот образовен систем, бидејќи од сам старт се прават многу големи експерименти во образованието и самите деца не стекнуваат вештини, едноставно не научуваат како треба да се учи. Значи се прават експерименти од типот на воведување на различни програми чекор по чекор, потоа се воведе деветолетка, каде што комплетно се менува системот. Едно време имаше и екстерно. Едно време имаше точно и екстерно тестирање, се воведе државна матура која што ги става сите ученици во еден склоп и потоа се јавуваат нереални, да кажам, очекувања од децата. Сега, точно беше и тоа што претходна гледачка го кажа дека и високото образование игра улога, но според мене експериментите, именувањето на министри и сите тие краткорочни промени што се прават во образованието делуваат вака врз образовниот систем. Благодарам што се вклучивте и проговоривме со вас на денешната тема, односно дали е проблемот во висината на платата на наставниците или има некој друг проблем во образовниот систем. Сега повторно ќе се навратиме онаму каде што се твиташе Божидар Спировски. Визуализација на оцените од резултатите на приемниот испит во Орце Николов. Сите кандидати со просек 5,0. Тоа значи првенци на генерација. Реалното знаење сепак е Гаусова дистрибуција, без разлика што напишале во свидетелството. Резултатите се овде. Еве, може да погледнете како изгледа графиконот. А сега ќе прочитаме и уште еден твит од Фломастери. Ова за сите одлични од Орце Николов. Кај спомнав, урочив. Ако не фатат врски и за приемен ќе може да се види од испитот што значи тоа скроз одличен. Не е вајда дека одличен ќе направи лош приемен. Добро. И еве, ако веќе зборуваме за тоа како изгледа твитот на Т. Димитар, вели на некои луѓе џабе име високо образование кога немаат основно. Она што секако имаме во продолжение се реклами малку да земете вие здив и се враќаме на резултатите од Инстаграм анкетата и секако на вас. И секако доаѓа моментот кога треба да прочитаме резултати од анкета на Инстаграм.
И она што можеме со сигурност да кажеме е дека одговорија со да, па дури нето не се ни гледа, сега ќе покажа да видите, само момент, еве може да направиме вака. И ќе се изненадите како изгледа резултатот, бидејќи нормално кога се зборува за образованието, тоа не е мала работа, сепак тие генерации ќе наследат се оно што ќе им оставиме како оставштина. Ајде да видиме црвена линија, Инстаграм анкета, нето не се ни гледа, значи дали во основните училишта петките се делат од ракав, 96% одговорија со да. Не ќе кажеме само 4%, така да заклучокот е да. Ве припуштам на програмата на Телма телевизија, утре се гледаме повторно заедно. Ќе зборуваме на нова тема, а информирајте се на telma.com.mk. Довидување и убаво попладне.